Грант за самовработување во висина од 5000 евра за лицата со инвалидност, нов проект на владата кој денеска го најави министерот за труд и социјална политика, нагласувајќи дека истиот е дел од континуираната грижа за лицата со инвалидитет. За набавка на опрема и материјали за реализирање на бизнес идеја добиваат неповратни средства во износ од 310.000 денари и дополнителни 92.000 денари за секое ново вработување. Целосниот износ на кој што може да го реализира едно лице со инвалидност доколку отвори собствен бизнес, доколку ја искористи оваа можност и доколку вработи две лица, бизнесот до околу 500.000 денари, што е значајна поддршка. Со овој проект им помагаме на лицата со инвалидност да ја реализираат својата замисла, им помагаме да основаат собствен бизнес. Интерес за оваа мерка до сега пројавиле 120 лица, од кои 80 веќе аплицирале за добивање на грант. Председателите на националните сојузи задоволни од мерката, велат оваа одлична можност за вработување на овие лица. Со овој проект е од огромно значење. Јас повеќе пати сум апелирал до нашите членови и уште еднаш им давам храброст и ги охрабрувам и ги замолувам да учествуваат на овој конкурс и да ги искористат сите огромни можности што го дава овој проект. Грантот за самовработување кој во тесна соработка со Министерството за труд и социјална политика и со UNDP агенција за вработување сега веќе е преточен преку оглас и можност за само уште една можност за намалувањето на невработеността на лицата со телесни увреди во Република Македонија. За реализација на овој проект ќе бидат издвоени околу 59 милиони денари.